Почитуван претседател, почитувани колеги, почитуван заменик министер. Во ребалансот за истиот амандман, вие, колеги од Социјалдемократскиот сојуз, да се потсетиме сега малце, да се вратиме наназад, рековте дека е крај на година и нема време за реализација. Еве го повторно истиот амандман пред нас, почеток на година. Тогаш јас ќе поставам едно прашање: која е причината зошто не може да се обезбедат средства за нешто кое што е ветено од страна на Социјалдемократскиот сојуз? Во вашата програма, почитувани колеги, имате ветено, накратко, нема да го читам целото образложение, промена на постојните фасади во нови енергетско ефикасни за старите згради во општина Кисела Вода со даден рок 2020 година. Јас ве прашувам и очекувам одговор, се надевам дека ќе ми одговорите зошто овој амандман не поминува повторно. Ви благодарам. Се надевам дека некој ќе ми даде одговор на ова прашање.